Да, повторно се вклучуваме од граничниот премин Богородица Евзони, каде веќе со часови траат блокадите на грчките земјоделци на грчката страна од границата. Имено од 10 часот утрово затворен е преминот за, односно за влез и излез на товарни возила, додека непрекинато се одвива сообраќајот на патнички возила и пешаци. Сепак во одреден период камиони сведочевме дека ја минуваат границата, а дел од возачите со кои што успеавме да поразговараме велат дека се повлекувале од време на време грчките земјоделци, па тие имале можност да ја поминат границата. Како што кажуваат, еден од најголемите проблеми е тоа што некои од нив носат и расиплива стока и долгото чекање им го отежнува крајниот рок на достигнување на нивната дестинација. Да ги слушнеме изјавите на превозниците. Кога ја минавте границата? Пред 10 минути. Имаше ли проблем, има ли застој, бидејќи блокади има? А грчките земјоделци ги видовте ли таму? Според информациите од граничната полиција, овде на преминот Богородица, преминот за товарни возила ќе биде затворен во следните 48 часа. Имено протестот на грчките земјоделци трае од 1 декември и во повеќе наврати беше затворен преминот Богородица Евзони, а малку послободен е преминот Дојран-Дојрани. И затоа голем дел од патниците кои што имаат потреба да патуваат во Грција го користеа тој премин. Инаку, барањата на грчките земјоделци по избивањето на скандалот со европските субвенции е да се зголемат репарациите за ниските откупни цени на производите, но и високите производствени трошоци кои што ги имаат. Засега преговорите со владата сѐ уште траат без конкретни договори. Студио, тоа е сѐ што имаме од граничниот премин Богородица. Дали има некои прашања?